Нема парно грејење во студентскиот дом Стив Наумов во Скопска автокоманда, и тоа поради дефект на парноводната мрежа. Радиаторите се студени веќе неколку дена, а тоа представува сериозен проблем, особено кога се приближуваат постудените денови, реагираат студентите. Тие бараат проблемот веднаш да биде решен, а сакаат и подобри услови за живење. Не е во ред за тие, не се нормални услови за еден млад студент. Треба да се има подобри услови според вас. Да, фала Богу, нормално. Имаме добри услови во моментов кај нас? Кога што сум запознан со колегите, не баш. Треба да се подобрат. Но се надевам дека ќе се подобрат. Фактички ламела 2 место кажуваат дека нема пари. А што работува, зашто го склучиле? Не знам. Валјан сигурно некој дефект. Некој дефект. И родители кои ги сретнавме во кругот на студентскиот велат дека не смее да се дозволи студентите да мрзнат иако плаќаат за тоа. Треба да му пуштат. Како? Треба да се пушта. Студентите се жалат дека е премногу студено во собите. Па студено е. Зашо плаќаат децата? Дека нема парно во Стив Наумов поради дефект на парноводната мрежа, реагираше и директорот на Државниот студентски центар Виктор Велевски. Откако студентска револуција алармираше за проблемите кои ги имаат студентите, тој вели дека дефектот сега е саниран. Ве замолувам да не се шират дезинформации за прашања кои се однесуваат за студентските домови. Точно е дека неколку денови немаше парно во Стив Наумов поради дефект на парноводната мрежа. Истиот е саниран, а со тоа грејењето во домот е во функција. И додека директорот вели дека дефектот е саниран, на терен и не е баш така. Алфа беше на лице место и виде дека радиаторите се уште се студени. Покрај немањето грејење, студентите бараат и подобри услови за живење. Студентите кои престојуваат овде во студентскиот дом Стив Наумов во Скопска автокоманда немаат парно грејење. Бараат проблемот час поскоро да биде решен, за да не мрзнат во текот на денот. Иако од Министерството за образование уште лани најавија дека ќе се обнова државните студентски домови, но и ќе се трансформираат во енергетски ефикасни објекти, барем засега нема ништо од тоа, а она што го има е само оптимизмот од надлежните за некое подобро време.